Мицковски нигде во програмата, ниту на митинг, не ветуваше дека ќе земеме кредит и ќе не задолжи сите нас граѓаните, него кажа дека ќе носи инвестиции во државата. Само што стапна од првиот ден, тогаш излезе и кажа: „Ние ќе земеме од Унгарија кредит.“ Првично беше за големи проекти и за отварање на фабрики, инвестициите ќе ги носи и ќе бидат дадени за големи проекти и помош на претпријатијата. Што се случи? Се сведовме да тие пари бидат уствари помош за општините, бидејќи не се способни градоначалниците очигледно, и ние тие пари што ќе ги враќаме не знам веќе колку години, да се сведиме на шахти, улички и за мене тоа не се проекти, него се описи, попис на работни места на самите градоначалници. Значи, у последниве 4 години ВМРОвските градоначалници купуваа алги за 50.000 евра, купуваа мотокултиватори за 83.000 евра, купуваа багери, правеа автобуси, постојки во Конче за 50.000 евра, една лимена табла и неколку железни профили, менуваа огради за пола милион евра во Охрид, да потсетиме. Сега покриваат дупки предизвикани од фиктивни проекти. Кој проект ти си го видел, еве, ајде најобјективно да правиме мој.